Е, уште ова го немав видено. Седи, мор, седи, не мрдај. Ми рече на спа ке ме носел некаде со најубо џакузи со све. Убо ке ти биди, да видиш убо ке ти биди. Леле, ке се операм, држ ме. Ајде, уживај. Овде, Преспа во калојве ме донесе. На почетокот е така, дур се навикниш. Не можам појќе. Си бегам јас, си бегам. Знаеш убо ке ти е? Не. Бебе, топ ке ти е. Не. А уживај, цел ваучер го потрошив за ова, еј. Страшно, не можам појќе. Готово. Веруј ми, озбилно ти викам, топ ке ти е. Да се заплакнам само малку од пенава и си бегам. Смејте се, смејте се, ќе видите четврток куќа стам импланти. Не можам веќе, готово. Кучка неверна, еј. Јас мислев, супер ке, вистинската е, таја кучка неверна. И ми се песна ке напишам и ке им ја дам на Кукулеле. Гратис. Еј, се врати? О, еј, кои сте, мачиња? Ние не сме мачиња. Кокошки. Значи, ми се здосади стално да излегвиме на исти места. Само на салати ме носиш. Дај негдека малце, ма поекзотично, само трева јајме. Епа, ка те бендисвит сега, бејбе. Шо, тревава не беше обична. Здраво, Силвана. Бети, здраво. Како можеше мор сите да купат ист модел на фустанче на попуст од Алиекспрес? Мамо, Децана ми вике теле. Епа и ти речи му. Не можам, значи, повеќе вака да издржам. Збеснав. Е бати живото. Легни дома. Стани дома. На работа дома. Дома на работа. Не можам веќе овај стресен начин на живеење да го издржам. Само некаде да се брзало, брзај на работа. О! Само со стресови. Не можам веќе. А?